Ние што имаме на власт? Имаме луѓе кои што се научени кај се тендерите. И затоа јас се чудам и се прашувам, голема група на луѓе, 60 проценти и повеќе, 50 и повеќе проценти седат дома и не излегуваат да гласат. Она што реков, ние се љутиме сега, на никој не веруваме, апатични сме. Абре, луѓе, излезете, гласајте. Ако не, ни Македонија ќе има, ни нас ќе не има. Ќе испоцркаме сите од стрес. По кои статистички податоци ова наша економија оди напред? Ние тониме. Знаеш кој оди напред? Америка, Кина, Германија, Швајцарија и други држави во светот. Па не може да одиш напред кога една фабрика немаш изградено, како што кажав во претходниот пат. Една фабрика немаш, еден производствен погон немаш, една хидроцентрала немаш.